Општина Виница планира да изгради кружен тек и локален пат во должина од речиси 4 километри. Новото сообраќајно решение е предвидено на главната улица Маршал Тито. Тендерската постапка е во тек. Се бара фирма што ќе ја изработи документацијата. Моментално ни е распишан тендер за техничка документација, а тоа е за кружен тек на улица Маршал Тито, локален пат Капетанци, Балинци, Витларе во должина од 3900 метри, а средствата се обезбедени од страна на буџетот на општина Виница во износ од 1 950 000 денари. Се надеваме дека барем на тендерот овие средства ќе дојдат на половина. Кружен тек за одвивање на сообраќајот наместо сегашната сообраќајна инфраструктура е неминовно решение, бидејќи се работи за трикрака крстосница на која се спојуваат улиците Маршал Тито, Браќа Миладинови и Моша Пијаде, така што претставува тесно грло во сообраќајот, поради што во центарот се создаваат колони на возила, а неретко се случуваат и сообраќајни незгоди. 25 јули е последниот рок за пријавување на фирмите заинтересирани за изработка на техничката документација за кружниот тек и за локалниот патен правец Капетанци, Витларе.